Гевгелиските таксисти ја блокираа пругата кај мостот на Сува река. Од утрово од 10 часот застанаа на шините и не дозволуваат да поминуваат возови со мигранти и бегалци. Причина е револтот и неисполнетите барања за подеднакво учество во транспортот на мигрантите. Според тврдењата на таксистите, при последниот протест на 2 декември им било ветено дека дел од бегалците и мигрантите кои пристигаат во транзитниот центар ќе ги пренесуваат тие, за што се уредуваше и паркинг простор пред центарот Винојуг, но по два дена повторно останале без работа. И обеќаа дека ќе возиме наредните четири дена. И во кој ние во Советот се согласивме и ја прифативме одлуката, договорот. Во кој се случи, возевме два дена само и беме изманипулирани од страна на општината и полицијата и во кој беше прекинато нашето возење. До ден денес. Значи, денес е 21-ви, 22-ви, 20 дена не возиме ништо. Одлуката превозот да го вршат само Македонски железници ја донесе Центарот за управување со кризи, но таксистите бараат одговорност и од локалните институции. И во момент сме соберени овде сите таксисти и ќе стоиме на пругата додека не бидат исполнени нашите барања, во кои ние имаме писмено сообратено на сите институции кои се надлежни за оваа работа. И додека не ни се одговори писмено, ние ќе штрајкуваме до последен момент. Според Центарот за управување со кризи, за сега нема проблем со транспортот на бегалците од прифатниот центар, бидејќи денеска приливот е многу слаб. Велат дека ќе ги разгледат потенцијалните проблеми со превозот ако продолжи протестот во наредните денови.